Почитувана колешке, кажавте дека не можеше да се предвиди пандемијата. Па кога го распишувавте конкурсот во јули за сместување во студентските домови, зарем тогаш немаше пандемија? Зарем тогаш не можевте да изработите протоколи? Во однос на програмата од 2016 година, вашата програма, премиерот Заев тука на говорница кажа дека интегритетот на една личност се мери онолку колку што ги исполнил ветувањата. Е па неговиот интегритет во однос на студентите како сидро закопано на дното. Нема нити студентски град, ниту еден кампус, нити нови видови стипендии, нема ништо од она што го ветувавте и ги излажавте студентите. А во однос на другите работи за реконструкција на студентските домови, секоја година со ребаланс на буџетот кратите по стотици милиони евра од ставката за изградба и реконструкција на студентски домови. Еве, наскоро имаме ребаланс на буџетот, па ќе видиме дали е тоа така или не е така. Благодарам. Faleminderit. Ви благодарам и на вас. Силвана Ангеловска има збор.